И ако средбата на преговарачите за името со медијаторот Нимиц е одложена само еден ден, откако премиерот Заев ја најави, премиерот смета дека не се работи за пречка во процесот, туку само технички проблем од страна на медијаторот Нимиц. Заев не кажа дали очекува во 2018 година да се реши спорот, но вели останува оптимист. Уште првиот момент владата го подготвува теренот за изнаогледни решенија со градењето на ова пријателство со сите наши соседи, вклучително со Грција. Навистина постои пријателска атмосфера, позитивен момент, но уште нема никакви детали за почеток на било какво развојни моменти кои што би донеле до решение. Во посета на Скопје допатува градоначалникот на Солун Јанис Бутарис, кој освен со премиерот Заев се среќава и со председателот Иванов, министерот за надворешне Димитров и градоначалникот Шилегов. Бутарис како знак на подобрување на односите меѓу двете земји го повика премиерот Заев да ја прослави новата година во Солун заедно со грчкиот премиер Ципрас, при тоа нарекувајќи ја земјава со уставното име. The next meeting of the two prime ministers of Greece and Macedonia. Ќе се залагам за тоа следниот состанок, следната средба на двата премиера, на премиерот на Македонија и на премиерот на Грција да се случи во Грција, во Солун. Премиерот Заев кажа дека ќе размисли и ќе одговори на поканата и не ја исклучува можноста да прослави во Солун заедно со Ципрас. Инаку пред посетата на Грција следната недела под председателот на владата Бујар Османи во анализата на телевизија 24 порача дека на грчките колеги ќе им каже дека владата е подготвена за решавање на спорот за името. Владата е подготвена. Владата е подготвена бидејќи сметаме дека нема друга алтернатива. Мој личен став е дека 2018 е историски прозорец на можноста. Премиерот Заев пак прашан дали власта останува на ставот за името да се оди на референдум, рече дека прашањето ќе се решава заедно со опозицијата, собранието, председателот на државата, македонските институции и секако ќе се бара мислење од граѓаните.